и изборните нерегуларности да се пријават кај Народниот правобранител или на бројот 0800 54321, потсетува Народниот правобранител од Струмица Славчо Тимов. Доколку граѓаните сметаат дека има неправилности во изборниот период, за време на кампањата, но и на денот на одржување на предвремените парламентарни избори, 24 часа ќе функционира бесплатната телефонска линија. Во пресрет на претстоените парламентарни избори, Народниот правобранител отвори бесплатна телефонска линија 0800 54321, на која граѓаните можат да се јават, 24 часа е отворена таа линија, доколку констатираат или имаат проблем со повреда на нивното избирачко право. Во таа смисла, Народниот правобранител упатува апел до сите раководители на институции, до сите граѓани, дека правото на гласање е уставно право загарантирано, тоа да биде изведено на најслободно, без притисоци, влијание, уцени, закани од било кој орган, раководител или на друг начин да може да влијаат врз избирачкото право на граѓаните. Тимов апелира до сите директори, институции и политички партии да не вршат притисоци врз граѓаните, бидејќи повредата на слободата на определување на избирачите, како и другите повреди на избирачкото право се казниви дела. Народниот правобранител посебно се обраќа и до раководителите и други лица во јавната администрација, директори, раководители, да не се осмелат на било каков начин да вршат заплашување и притисок врз вработените, затоа што таквото однесување е недозволиво и подлежи на кривична одговорност. Во таа насока апелирам вработените во администрацијата и другите лица, без двоумење и страв, сознанијата за таквите дејствија да ги пријават до надлежните институции и до Народниот правобранител, без исклучок ќе ја гарантираме тајноста на податоците. Народниот правобранител ја нагласува исто така соработката, односно потребата од поголема соработка пред се на Државната изборна комисија, Министерството за внатрешни работи и останатите надлежни институции во насока на спречување на било какви нерегуларности пред, за време и по изборите. Народниот правобранител потсетува дека правата на граѓаните ќе се штитат со превземање итни мерки за ефективно постапување од страна на надлежните органи во изборниот процес и другите институции кои се должни да им обезбедат заштита на нивните загарантирани права.